Ајде да се вратам на Преспав, знаете, и кога почнавме Преспав, предизвикот е страшен, никој не направил ништо слично така. Ние досега имаме 150 епизоди. 150 епизоди цела македонска култура нема досега продуцирана во играна програма или во телевизиска програма, ме разбирате. Еден проект се вика Турбо Фолк Принцези на Сараево Синелинг, тој за питчинг, 200 продукции од цела Европа и ние го победивме таму. И практично во истиот момент HBO ни понуди копродукција со работка, така да тоа е вау, тоа е стварно вау. Веројатно секој од вас некогаш гледал Преспав. Оние кои што имаат деца со сигурност го следеле Петко, а гледале и многу други работи кои што ги интересираат, а се произведени од или замислени од истиот човек со кој што денеска разговараме. Добрите серии, добрата продукција дефинитивно го врти светот, а тоа го прават сега се повеќе и стриминг платформите. И истиот човек кој стои зад Преспав и зад Петко стои зад една од првите стриминг платформи кај нас. Зборуваме со Пеце Талевски, ќе ни каже нешто повеќе за сите овие работи кои што се случуваат. Јас искрено сум голем фан на Преспав, така да баш ми е драго што дојде. Добре дојде. Добре најдов. Секако секогаш почнуваме со што го врти светот. Едноставен одговорот, вика пари, слава, суета. Тие три работи што го вртат светот. Поточно човекот, па после кој што го врти тоа. Кој е првиот проект на ОХ? Се работеше за образовна иницијатива Немаме резервна планета, тоа беше, мислам, почнато 98 година. И мислам дека можем да кажем дека тој е првиот проект кој што го работевме. Која година се направи серијата Преспав за прв пат? Пред 8 години, не знам. Добре. Стварно, тешко ми е да ги... Таа математиката. Да, 2015-та, 16-та, валјда, не знам. Прочитав дека веќе следната или тука негде блиску во 2017 година имате колку над 40 милиони прегледи на YouTube, што за тоа време на вистина вау бројка, колку се денеска? Се менува YouTube. Денес искрено веќе не ги рачунаме. Не заборавај, успехот на ова што го работевме се темелеше пред се дека сфативме дека мора да го користиме YouTube како сериозен нов медиум. Ама тоа беше пред колку, пред 6-7 години. Сега таа медиумска сфера е страшно сменета. Сега веќе YouTube ги нема тие можности да работи на бустање или на промовирање на нови проекти. Едноставно алгоритмите се сменаат. Ги имаш Facebook, ги имаш Instagram, ги имаш TikTok, па и така натаму и така Сега натаму. сите сме на Netflix или на Глеймак? Сите сме диджитал негде. Негде. На некој за жал најмалку сме на она што се вика класична телевизија или правиот одговор е, ако разговараме на демографски или целни групи кои што нас не интересира, она што е класична телевизија 55+, што ние го знаеме. Едноставно тоа значи дека вашата генерација едноставно не ги интересира телевизија. Еве пак ќе кажам мој личен пример. Минатата година моите двете ќерки побараа од нивната соба да го извадам телевизорот, им сметал. Разбирате? Така да, окей, тој беше ќефот нивни, го направивме. Или пример лани кога беше Евровизија, малата ќерка вика како се пушта обична телевизија, како тоа да го направам. Едноставно, меѓутоа она што е битно се вика искуство на користење на медиумите. Така е. Едноставно, тоа беше... Веројатно слични се тактиките кај секој медиум или има нешто што треба да го знаеш, да го имаш за да бидеш успешен и на МТВ и на YouTube. И сега да го стигнеме тие 30-40 прегледи милиони кои што ги имавме на YouTube, тогаш нас не е потребно една огромна машинерија на луѓе за тоа да ги покриеме публиките кај што ни треба. Се уште многу се гледа контент, се уште многу луѓето се пред екран пред себе, меѓутоа екранот сега веќе не е телевизор, туку е лаптоп, телефон и на телефон или на телевизија се пушташ YouTube. Сега во однос на телевизијата и новите медиуми,
колку мислиш дека има потенцијал да се врати публиката на телевизија или треба да правиме платформи кај што ќе биде on demand? Зашто вие го имате, ти стоиш и не знам колку луѓето знаат зад Глеј МК, си еден од коосновачите. Беше битно Глеј да се појави прв на пазарот. И да, и после сега колку Глеј скоро 2 години, можем да кажем дека ние сме кога кажем ние, мислам себе, кои сме еден од партнерите во Глеј. Еден директор е таму Дарко Перучевски, кој што си го води проектот на дневна. На основа ценам дека ние му сме само добра поддршка. Меѓутоа Глеј до сега Глеј успешно приказна. Успеавме после 2 години да видиме одржливе, што е многу битно. Меѓутоа она што е битниот дел за Глеј, Глеј беше направен на 4 пилари да се потпира. Прво беше квалитетна детска продукција, второ беше локална продукција играна, третото беше избор на регионална продукција и на крајот беше избор на она што постои во светот како квалитетна ТВ содржина да ги донесеме тука. И се разбира сето тоа синхронизирано и преведено на македонски. Сакав стварно да зборуваме за Преспав и за Охо како целосна приказна. Мене ми е навистина интересно како вие стигнувате до една од најгледаните, можеби убедливо најгледана во моментов македонска серија. После тоа имате Глеј, првата стриминг платформа кај нас, продукција на емисии како Радиус, продукција на детска програма како Петко. Петко не го заборавам. Не го заборавам, баш таму сакам и да почнам и уште јас кога бев во училиште, ги имавме постерите и се уште ги помнам, сега и кај син ми во градинка ги има постерите со Петко за зачувување на околината, кој што преку практични совети куќето не учеше многу работи нас како деца и ни беше многу поинтересно учењето заедно со него. И моето прашање е како од една таква кампања за јавна свест, од тие постери, од тоа влегување прво во училниците, вие се развивте до она што сте денес? Во тоа кога почнав немаме резена планета или што го викаш Петко, тогаш работев како консалтинг и едноставно почувствував дека има тука простор да се направи. Образование, интересен процес да го работиш сето тоа. И целото е програма Немаме резена планета може да е една од најдобрите проекти кои што се направени воопшто во Македонија. Плюс тоа ние го работевме и во Косово, во Србија, Албанија, ако не се лажам, така да беше и во Босна, беше прилично успешен проект. Меѓутоа стигнавме, после 15 години го развивме сето, стигнавме до едно ниво кај што мора да се институционализира и го развивме на ниво на курикулум и сето беше супер и го ставивме во министерство и едноставно и се разбира исчезна кога. Мислам како маргиналци, како организација од страна, до еден момент ти можеш да го шириш. Меѓутоа, во еден момент тоа мора да се институционализира, тоа е улогата на државата. Са за жал, кој ќе кажеш држава кај нас е тоа прилично флуидно и се разбира, стигнавме таму и во еден момент после Петко го работевме, практично Петко како ТВ серија го направивме, ни требаше поддршка да расширим идејата на тоа, ни требаше медиумска поддршка на образовните иницијативи и затоа Петко го направивме. После Петко стана доволно преголем и почна се да си има свој живот, па стана играна серија, па после стана концертите. Така имаше емисија пред да биде играна, јас ја помнам емисијата. Меѓутоа, од кога го почнавме Петко, слоганот беше емисија за растење на деца и родители. Знаете, многу е, не можеш кога разговараме за образование или воспитанието заедно, деца со родители. И многу е убаво да се чуе кога веќе генерации луѓе на твоја возраст кажат дека пред 20 години дека сме ги растеле. Убаво дека ние направивме, меѓутоа истовремено еден од најголемите фино пораснавме. Се надевам дека на животна средина навистина има голем напредок и на сите други теми. Меѓутоа драматичен е она што се вика јавно мислење, и тоа е она што значи институционална државна поддршка, тоа едноставно отсуствува. Меѓутоа јавното мислење или кревањето на јавната свест е многу битен. Дали тоа си функционира? Ние драго ми е дека што успеавме вашите генерации да ги успеавме на вашите генерации да им даеме солидна основа. И убаво е тоа чувство кога добиваш
признание. Меѓутоа, од друга страна, едно од Најголемо признание би ви било ако влезете во ова што го викаш, учебници или да. јас и Не влеговме тие во кои учебници, што- меѓутоа добро е да чуеш некој после 15 години Да. или 20 вика да, тоа не порасно. Ба, супер е тоа. Да, и јас мислам дека таа моќ што ја Од ти- има Петко Да. е многу поголема од многу други кои што можеби се потрудиле во друга насока да ги едуцираат децата, Да. во не толку добра. Таа конзистентност, присутноста и во училниците и на телевизија и секаде многу беше И важна. Петко е уште жив, ние сега, секако. сега на 20 имаме премиера годинава на МНТ мюзик, првиот мислам мюзикл кој што ние го правиме, баш мюзикл. Ова нема да биде представа како оние што сте ги правеле до сега, ќе биде туку баш баш мюзикл, мюзикл. баш театарска представа. Сега се надевам дека имаме доволно време тоа да го завршиме, ама мислам дека сме во добра насока. Така да Петко уште жив, уште ние Ние го гледаме да, дома, така што така да сигурно е. на Гле се уште една од најгледаните детски содржини, тоа можам да го гледам. И на крајот, знаете, и Том и Джери завршиле пред 40 години, уште тоа се гледа. Тоа сакав да кажам, тие не исчезнуваат Да, содржини, да. па и Бушава азбука се Да. гледа се уште кај нас што е навистина една содржина од некоја сосема сега- сосема друго Сега време. ќе се вратам на Гле. Една од намерите со Гле беше да инициираме, да пробаме, затоа се здруживме повеќе луѓе таму, да пробаме да сватиме колку е битно за една мала заедница и општество како Македонија да се инициира во играна програма за деца. Така е. И- И треба и да, државата ние- да инвестира и сите други чинители, можеби и компаниите, да сватат колку е навистина поголема придобивката, ако јас ве видам да го поддржувате она што моето дете го гледа, она што јас го гледам, Да, процесот многу тоа. повеќе би ја ценела таа компанија отколку некоја која што само пуштила реклама, а ја нема како поддршка за такви Да. содржини. Види, и малку се тоа компанија, мислам мора да ги разбериме дека меѓутоа и работењето на тие компании е тешко, не треба да им земеме за зло, меѓутоа Апсолутно не. ние имаме добри соработници компанија веќе со кои со години соработуваме, така да Има одлични компании, Мислам сега дека се финансирате на кој начин? Повеќе преку фондови или повеќе преку компании или некоја комбинација, секој што има желба како функционираме како компанија од сите наши проекти иницијалниот дел се наши пари кои ќе ги инвестираме во проектот. Тоа беше и со кој го спомна како образовна иницијатива, тоа беше првото како Петко како играна серија, практично тоа беше 80-90% беа наши пари. Истото беше со 5+, истото беше и со Преспав. Првите 2 години практично Преспав ние сами си го финансиравме. Така да и тоа е модел се истото и со Гле во крајна линија. Не сме толку среќни да живееме општество дека од старт ќе препозна иницијатива па да ги даде парите. Ако даде парите, бидете сигурно нема тоа на добро да ви излези. Така да мој совет, Добре, некогаш да имаш слобода. ако сакате да ги движите нештата, пробајте да најдете сопствени ресурси на кои што ќе ги раздвижите работите. Пеца, како продуцент, колку ти помогна работата на прво на Петко, па после тоа на емисијата Петко за да се направи серијата Петко, па серијата Петко за да се направи Преспав. Дали секое искуство како процес и растењето Ми помогна подобар нешто след друго. това? Мојата почетна работа со медиуми беше како музички уредник на ноќна програма на Радио Скопје. Тогаш студирав, имав броев некои... годината, нема да ја кажеш? Нема да ја кажеме, после броев некои 5000 плочи, ми се јави пријател и кај да ми пушташ музика, имаш многу плочи, пуштав една вечер, други ден ми се јави човек на телефон, вика јас сум одговорен уредник на Македонско радио, музиката ти беше супер, дали сакаш да работиш, појдов другиот ден, ми даде плата колку ќе зема мајка ми, татко ми за 2 дена во неделата, после тоа се случи 103, па ме понуди од Македонско радио да ја преземам како радиостаница. Гордо мислам дека уште тогаш ја направив, или со тимот со кој што го работивме, ја направивме по многу нешта, едно најреволуционерните медиумски содржини кај нас како FM 103. После се случи, бев трет вработен, мислам дека во Ајдан, Гоца Стошек исто не беше таму, па после и така да тоа знаење медиумски беше практично учење од радио, телевизија. После се почнав да се занимавам со консалтинг, некои други работи, и после тоа преку тој дел ги почнав. Практично беше, она што кажав, како образовна иницијатива, а Петко е решение, е резултат на многу едноставно, тоа што ми се случи првата ќерка.
решив да не работам ништо додека та расте првиот период или малку работев и гледав дека се посветиш повеќе дома. дека нема содржини за деца и реков добро бе, јас знам тоа како се прави, така се случи Петко. Вториот момент во Петко беше многу исто, ја сваќаш кој одговорноста кога работи со жени за деца, едно утре се бајал, чисто правиме муабет. Дома и жената ми прашува, вика, добро, шо докај си со Петко, викам, мислам толку беше, стигнавме до некој плафон. И одам да ги будам, гледам, плачат двете. Зошто? Па вика, како ти сакаш да го умриш Петко и се сваќаш дека, чекај, тоа не е така одговорност кога си почнал нешто и едноставно го сватив тоа дека нема назад кога ќе почнеш нешто и мислам дека добар мотив тоа да го работиш. И на крајот кога ќе ти се случи некој вака јавно ти каже дека сме ви израснале со тие содржини, убаво да се чуе, мислам дека на крајот тоа е еден од мотивите кои што ги движат. Истото и со преспав тоа, истото и со глед тоа. Ако си родител, можеш да сватиш дека глед единственото место кај што ти можеш да му даеш содржина. Така е, да, потребни се тие платформи, односно да бидеме присутни таму кај што се децата, ама, например, мене ми е важно дека и возрастните растат, и ние се уште растеме во начинот на кој што размислуваме, и преспав тука има големо влијание за одредени теми кои што, да речеме, биле табуизирани кај нас, да ги отвори малку повеќе за јавноста и да го направи тоа на некој начин кој што ќе биде смешен, прифатлив за сите и сите да уживаат додека го гледаат тоа. Квалитетна детска содржина тоа мора да биде забавна, образовна, исто да биде интересна за родители, не само деца. Да, така тоа го научивме. Меѓутоа, кога искуството од Петко, кога го префрливме на преспа, сватив дека не сакам да направиме само нешто што е забавно или смешно, туку мораме ајде сега, ако ме прашаш, мислам дека основна работа што се трудиме како компанија или јас, дека мораме таа еманципаторска улога да ја користиме, да кажам, ајде сега, или едукативна улога во едно општество, колку општеството да се трудиме да го направиме како подобро. Мислам дека преспав по многу нешта успеа тука да ги размрга, да многу работи, да многу луѓе, многу го кажале тоа, ама мислам дека општеството се уште не е јасно кои придвижувања ги направи преспав како општество во Македонија. И ќе продолжи да ги прави, затоа што има сега нова сезона. Да, ќе има нова сезона. Колку ќе ги задржите тие ликови кои што ние сите ги сакаме и ги обожаваме, или некои нови ќе дојдат? Тука се сите. Тука се сите, имаме 14 ликови, премногу се, уште имаме еден нов лик годинава и тој е тешко со 15. Меѓутоа, ајде да се вратам на преспав, знаете, и кога почнавме преспав, предизвикот е страшен, никој не направил ништо слично така. Ние досега имаме 150 епизоди. 150 епизоди цела македонска култура нема досега продуцирана во играна програма или во телевизиска програма. Ме разбирате? Тука е продукција, второ, кога го концепиравме, сваќавме дека мора преспав да го направиме да биде забавен. Мора нешто да отвориме, мора тоа да биде едноставно ситком и мора да го направиме да биде популарен, и само така можеме да отвориме процеси кои што ги можат да ги поместат со криминална серија или со некоја друга играна серија не можеш да го направиш тоа. Ќе стигнеш до определена целна група и тога си лимитиран, така да од старт беше битно дека преспав мора така да биде и едноставно особено што тоа ни фали, никогаш ни фали да пуштиме да се насмееме и да уживаме во денот, па ако во меѓувреме и отвориме некои теми, супер. Дали знаеш колку пати по просек човек се смее на ден? Не би знаел. Некој повеќе, некој помалку. Од 15 до 16 пати. Тоа е многу малку во тек на ден, ако ти си се насмеал. А вака само една епизода е добра. Барем во тој ден им даваме дупла порција на среќа. Така да убаво е тоа кој ќе го видиш. 150 епизоди се. Колку расте епизодите, например, според тебе подобри се сега новите епизоди од оние во првата сезона? Јас често знам кога разговарам со луѓе да ми кажат оваа име најдобра сезона, таа име, например, таа епизода за мене беше омилена. Според тебе расте квалитетот кој што го добиваат? Продукцијски расте од епизода во епизода. Мене ми е драго од една страна кој, например, кога ќе ги видиш квалитетот на актерите колку растат од сезона по сезона. Тоа е супер.
Она што исто продукцијски се надевам дека и на ниво на сценарио созревам. Меѓутоа, кога работиш серии, тоа е има едно проклетство тука. Се бориш со самиот себе си, ја бркаш сенката. Би сакале некоја конкуренција да има, па да си се бркате? Да, убаво е некош кога ќе се појави конкуренција да тука ти дава некои мотиви, други на крај можеби ти дава и некои други гледања кои што ти не ги гледаш. И дури на регионално ниво има страшен наплив на регионално ниво на продукција, меѓутоа немате ситкоми, немате смешни серии. Последната добра беше Луц Буње нормални, после тоа не се случува. Мене не жал, например, исто не заборавате, преспав беше најпопуларната ТВ серија во Бугарија. Ние за жал, кога беше најголемиот пик во Бугарија со будалаштината што се случи меѓу двете држави, Македонија и Бугарија, мораше едноставно ги сватив дека тие престанаа да го имотуват Преспав, има политички притисоци зошто тоа да го направат, меѓутоа Преспав и разговарајте со некои од нашите актери кои одат во Бугарија, тие самите сваќаат колку се многу популарни. Па често македонски содржини доста добро успеваат на бугарски пазар, ама ниту една серија наша или било што не одело како Преспав редовно на телевизија таму. Сега не знам, Србија ви изгледа интересна како нов пазар, гледате натаму или повеќе Гледаме натаму, ние досега премногу бевме фокусирани од година на година, многу малку се занимававме со тоа да го пробаме. Има некој интерес, мислам дека сега има при крај сме, ама ќе го ставиме тоа за нека се случи. Меѓутоа, како и да хуморот е, пак ќе, за да сватиме од друга страна Преспав комплексност, од една страна како на ниво, како производ, втора страна како општеството да го пресликаш. Ако општеството не се препознае во она што го работи, што нема да им биде забавно. Најверојатно не. Така да, меѓутоа и друга страна хуморот. И тоа беше тешко да се преслика нашето општество. Не беше тешко, отимаме секој ден за жал еден куп работи ни се случуваат, имаме доволно инспирација секој ден, меѓутоа како има многу интересна работа, како Преспав многу нешто предвидовме. Да, а зошто некој значи вие сте уствари Симпсонс на Македонија? Па не знам, сега доста со такви квалификации, стварно не знам. Меѓутоа и на крај хумор, знаете, многу тешко да направиш. Ама тие предвидуваат, мислам, веќе стана. Ако се појави змија, двајцата ќе се оплашиме, така? Ако некој со пиштол, тоаш двајцата ќе се оплашиме. Ама ако кажам некој виц, јас ќе се насмеам, ти нема да се насмееш. Така, хуморот е многу тежок во таа работа. Ако јас кажам виц, тогаш сигурно нема да се насмее никој. Меѓутоа, сакам да ви кажам дека е многу тешко да направиш нешто кој што е забавно, кој што има хумор во себе, се тоа држи околу 70-80% од популација, што е докаде што стигнува Преспав како бројка. Така, имаш некоја омилена епизода кај што ти не си можел да се созамеш од смеење, затоа што тука беше Дина и баш зборуваше кога режирала некоја епизода дека одредена сцена буквално не може да се сними, од што сите се смеат и дури имало ситуација кај што актерот, кај што Игор Ангелов кажал некоја реплика која била и подобра од самото сценарио и на крај се прифатила. Види, има често тоа, меѓутоа не секогаш тоа на што се смееш. Да време на снимање е смешно на која ќе го измонтираш, која ќе го пуштиш на телевизија. Не знам која ми е омилена, тешко ми е да кажам. 7 сезони си има 150 епизоди. А која ти е најнеомилена? Па нема исто. Има некоја која што си како Ако ме прашаш кој што ми е, ако можам драго со Преспав што направивме, тие новогодишните ми се свиѓаат многу. Мене ми се свиѓа, да. Тие 4 направивме, мислам дека беше доволно. Мене ми е дури специфично како успевате во тие конкретно новогодишните, мене ќе ми се допадна, значи јас обично ги гледав следниот ден. Да. Ама одам кај баба ми, она ми вика, па јас ја гледав новогодишната на Преспав, значи не и се допаднала. Да. Мајка ми, не знам, исто така ја гледала и колку беше добар тој момент на Преспав. Многу е чудно како, затоа што обично викаме за која таргет публика е програмата. Како да се направи за сите таргет публики? Ајде не скромно, ама би сакал да си ја земам заслугата за успехот за новогодишната. Мислам дека кога прв пат кажав пред цел тим дека ќе работиме новогодишно, тоа беше вау, идиотски толку.
И да, ми беше предизвик, морам да ви кажам. Но од и првине новогодишна програма сегде во светот е работа на престиж. Значи, тоа е нова година, сите се дома и ти како компанија и како телевизија мораш да кажеш дека тоа е најдобро, дека што си го направил. Второ, трае 4 сати. Дали ти сака таа вечер баш со тебе да ја победам? И тоа трае 4 сати, знаеш колку е ужасно тешко 4 сати ти нечие внимание да задржиш. И на крајот со преспав, и на крајот со преспав го направивме, второ ги победивме РТС и Пинк и Харте. Тие 4 години докато одеше преспав новогодишно, мислам дека цела Македонија го гледаше тоа. Меѓутоа, во еден момент проблемот, знаете што се случува, па и со преспав до еден момент многу брзо стигнуваш до лимит. За ако сакаш понатаму, движење мора да има и многу подобри продукциски услови, многу поќе не знам, финанси, многу поќе време и така. И на крајот, и после, и тоа истото со Петко беше, па со преспав и на крајот се уморуваш. Тоа е едно те исто. Се бориш со самиот себе си. Тешко ти е, пак ќе ти кажам, едноставно си ја бркаш сенката. И на крајот викаш, окей, малку ни треба, не докажавме, го направивме. А што ни недостасува за да станеме како држава посилни во делот на продукција? Мене ми е сега особено интересно ова прашање, зошто до вчера немало услови македонска продукција толку многу да се продава на регионот. Сме ги немале стриминг платформите, па прашање дали ќе сакаат да ве пуштат на телевизија во некоја соседна држава или некоја друга држава, ама сега ако сте квалитетни, самите гледачи ќе ве пуштат. Постојат стриминг платформите кои што ни даваат можност повеќе да заработиме преку продукција, што ни недостасува да станеме малку посилни, особено со оглед на тоа што имаме сериозни успеси. Сега бевте во Њу Јорк со Тамара да го промовирате The Walk, значи таа е една од режисерите во Македонија кои што се номинирани за Оскар. Имаме уште многу други успеси кои што ги прави нашата продукција. Имаме многу примери дека регионот ги презима, Европа ги презима нашите содржини. Значи ќе има исплатливост во тоа, што ни недостасува да станеме, не знам, Холивуд на Западен Балкан. Нема да ставиме Холивуд никогаш на Западен Балкан, тоа да ви кажам. Јас да се прашам. Условите не се споменети никако од која истиот момент кога ние почнавме да го работиме Петко пред 15 години. Во кој поглед? Па сето тоа зависеше од иницијатива на неколку. И во еден момент да го развиваме, па после и во двата случаи имавме среќа поќе со Преспав и со Петко кога МРТВ уште го препозна како два проекти и решија да се вклучат во проектите и ние сме многу благодарни за тоа. Меѓутоа, знаете, потребно ако сакаме, често викате и вие сте лидери, не знам, за да си лидер треба да те следи некој. Ние се вратам, се гледам позади, никој не следи. Така ми прашав, мислам дека повеќе сме изгубени отколку залутани, отколку дека сме лидери. Ама добро, меѓутоа се движат работите, се пак се добро, движат. има, се појавија неколку кои што добро го прават. Не толку долгорочно, ама Нешто што не спомна, ние летово благодарејќи пред малку ти спомнав, Милан, решивме на година да не снимаме ништо. Свативме дека како ви одеше тоа? Па едноставно некои пробивања кои сега ги направивме, едноставно се резултат на тоа дека една година решивме да се затвориме внатре во себе си да разботиме на некои нови проекти. Кај мене позади имам 27 проекти кои не се во развој. Тоа не е мала бројка. 27. 27. Значи само вие да продуцирате, ние ќе станеме Холивуд на Уест. Па нема да станеме никогаш Холивуд. Повтор пат ти кажам, има причина. Јас би сакал да е така, меѓутоа она што е битно многу. Дозволи ни да сануваме. Да, меѓутоа имаме шанса нешто друго да станеме. Она што е многу битно, не го спомна, ние победивме со еден проект се вика Турбо Фолк Принцези во Сараево Синелинг. Тоа е за питчинг, 200 продукции од цела Европа и ние го победивме таму. И практично во истиот момент HBO ни понуди копродукција со работка, така да тоа е вау, тоа е стварно вау. Тоа е голем чек за нас. Не го спомнав, не бев да. сигурна дали сакаш да го спомнеш и дали можеш во моментов, ама тоа е стварно. Добро, сега едноставно таа понуди имаме кај нас на маса. Меѓутоа прашање дали ние сакаме да ја прифатиме. Зошто не би сакал? Во понеделник одам за Загреб, баш таа е причина. Зошто кога некои толку големи играчи сакаат да ти го земат проектот, тогаш веќе тој не е твој. Комплетната контрола го имат тие.
Нашата Многу слично стратегија... каже еден гостин за со инвеститори, дека мораш да внимаваш дали ќе дозволиш инвеститор да Да. ти влезе. И ти го менува веројатно концептот, веројатно ќе има Па некакво нашата влијание. стратегија, како и сите финансиски. бизнеси што ги работиме, дека сакаме прво да пробаме со наши пари или со максимум пари кои што можеме да ги најдеме, така да мислам македонската радиотелевизија покажа начален интерес од тоа. Имаме од Србија интерес од тоа, има од бугарска страна, се приказната прилично регионална на принцезите, ги имаме од бугарска страна интерес, нивната агенција за филм решена да го поддржи проектот, така да мислам дека некој голем дел од таа содржина ние ќе затвориме и после на крајот кога ќе се појавиме пред некои други поголеми играчи регионални или европски, тогаш условите сепак ние ги на соработка ги диктираме, инаку многу е лошо кога HBO ги имаш особено тој проблем кога неколку проекти ги зеде под своје, па тие едноставно не е успеал ти. Битно е, ако сакаш да успеш да си свој, особено во оваа сфера ние што работиме. Да бидеш различен, да си бидеш дозволиш. свој. Не мораш да си различен, ако си свој, тогаш предпоставам дека ние сите сепак сме различни, тие 7 милиони, милиарди колку Сакаш не ќеш. Сакаш не ќе си различен. Така да во тој дел е интересно, нас не се потребни, Балканот може да стане Боливуд на Европа. Македонија тешко тоа ќе го направи. Регионално, ама ева колку лесно регионална креативците ќе си се најдат, ќе да. си се договорат, тука нема проблеми, има потоа што се јавуваат можеби политички некои пречки. Например, ако ги анализираш, успехот сите ги спомнуваат скандинавските ТВ серии. Да. Скандинавските ТВ серии ги анализират, се резултат многу едноставен. Неколкуте балтички држави, нордиски држави решија да направат заеднички медија фонд. Тие дадоа сите пари, ако ни треба за една серија да даде 1 милион, са практично 10 дадоа, 10 милиони направат 10 серии. Да. Условот беше да се темите да се интересни за сите и екипата и јазиците да се комбинираат. Да се комбинира. И успехот е на и што барем нас не треба да ни е тоа проблем. Така да луѓе не заборавајте, исландски серии ти глава немаш да кренеш на Netflix. Па да, веќе се навикнавме да слушаме на друг јазик, затоа и мене ми е интересен момент, например, за нашата индустрија. Веќе се навикнавме дека не мора тоа да биде на англиски. Не може. Може да биде на било кој јазик, ако е добро јас ќе го гледам. Например, ние на Балкан имаме ужасно добри приказни. Балканот е полно со приказни. Само едноставно ние мора како луѓе кои што сме во тој сектор да знаеме тоа, едноставно да го кодифицираме и да почнеме да ги раскажуваме тие приказни, да можат да не разберат светот околу нас. Не само, јас ти го спомнав Исланд пред малку, ако тие што били Исланд, ако си била во Исланд там, мене ме чуди кај најдат толку локации да снимат. Исланд е еден град, Исланд се 2 плажи, толку нема, ама ти успеват и стотици серии да снимат. Тоа ми е мистерија, најчесто сваќам дека... Колку ќе биде интересно така во Скопје, на секоја ќоша нешто интересно Скопје, знаете колку интересни локации има. Меѓутоа, тоа е наредниот чекор кој што... За снимање? И за снимање, цела Македонија. Така да ние тука можеме исто време да бидеме и море, и езеро, и да бидеме и среден век, можеме да бидеме мегалополис. Сето не само и Балкан тука, кога ти зборувам. Истото, имаше една многу интересна серија на HBO, добре дојавте во УТМРСК, нешто така се вика. Се работи снимена на, како се вика, на јазикот на Дедо Мраз. Кои што го зборуваат 7-8 илјади активно луѓе. Тие успеа на тој јазик да направат едно од најгледаните ТВ серии пред 2-3 години на HBO, што значи дека ние мораме како култура да сватиме покрај полните тие наши зборови за идентитет, за национална гордост и така натаму, дека мораме да најдеме начин кои се најефтините начини први да ги зачуваме јазик, идентитет, тоа е инвестирање во детска програма, инвестирање во играна програма, овош по продукција за да можеме полесно да излеземе. Приказни имаме многу. Така е. И квалитетни луѓе фалат или има? Има 27 проекти кои што се како да кажам, сите тие се затворени. Со потенцијал. Преспав покажавме дека можеме да користиме сценаристи од регионов, Алек Попов и Дељана од Бугарија, имавме наши соработници сценаристи од Србија кои што го пишуваа Преспав и успеавме на крај, ако можам нешто да се пофалам како Преспав, дека успеавме да создадеме неколку сценаристи во Преспав, кои ако ме прашаш тоа е стварно културно наследство што го направивме. И тие понатаму сценаристи ќе
Ќе продолжат да продолжат. создаваат веројатно. Проблемот ние го имаме што едноставно тој монопол што како држава е затворен во околу филм. За жал филмскиот, како се вика овој нашиот Филмскиот фонд? филмскиот фонд е затворена институција на кој што самите Ама и филмаджи... не се така високи буџетите. Мене ме интересира колку би чинало, например, ние да снимиме една епизода од серија за HBO. Како го праша Адемир Кеновиќ, кој што доби Ничија земја, доби Оскар за тоа, кој беше клучна, зошто добив Оскар, рече ти американците не ни ги даде уште тој 1 милион што требаше да ни го дадат, така да таа е снимена за, мислам дека некои $500-600 е снимена Ничија земја успе, така да парите се битни во ова што го работиме, меѓутоа не се пресудни. Сепак креативноста е клучна. Ако ви кажам дека ние преспав и почнавме со смешно малку пари, колку тоа кошташе. Така да не се најбитни парите во целата работа. Меѓутоа, во тој дел филмскиот центар не ги сака, или како се вика филмскиот фонд, не ги сака ТВ сериите, тие луѓето кои што се нашите филмаджи го ја затворија таа цела култура наречена филм, ради нивните интереси, така натаму и не комуницираат со општеството. Разбирате, ТВ сериите се нешто друго. Например, еве Сараево, таму делот кој што ги третира ТВ сериите се вика индустрија, а кај нас филмот се третира како уметност. Мислам дека ова што и вие го правите и ние, и како и да, значи, зборувањето за идеи кои што успеале или се малку поотворени од другите, мислам дека тоа директно влијае на луѓето кои што не гледаат. Ако и доста зборувавме дали сакаме ова да биде ултра гледана содржина, најверојатно нема да биде колку некои други, меѓутоа задоволни сме дека расте доста брзо. Да. Значи луѓето ги интересира кај нас како да се направи нешто, како изгледа тоа во светот, што се случува и зошто, ама не доволно е присутно во медиумите и веројатно нема каде да си најдат. Тројца да отворат компанија благодарение на тоа што тебе те слушнале или некој друг и да почнат да работат во одредена индустрија сме направиле многу. Те прашав дали сега најактуелна тема е вештачка интелигенција, мене веќе некако гледам да го намалам незиното учество во моите епизоди, затоа што веќе сите почнаа да зборуваат за темава. Ама генерално пробав да направам едно сценарио, нема да ти го читам сега, би го прочитала понатаму. Пробав да направам сценарио со користење на ChatGPT на македонски јазик. Прво јазикот што не е македонски не е, ама сакав да те прашам дали сте пробале нешто такво, особено затоа што ми кажа дека многу фалат сценаристи. Фалат сценаристи, меѓутоа за среќа или за жал вештачката интелигенција не е на ниво на кој што сега може да помогне. Може да помогне, например, за радиус, дел кај што истражувачкиот дел или кај што можеш да стигнеш да ги синтетизира на ниво на ресерч или да ти даде некоја најкако новинарска статија, меѓутоа делот кај што треба понатаму да се понуди креативност и духовитост, тоа нема да очекувајте скоро. Никој нема да се смее. Јас однаш што го добив, немаше ни логика, последниот оно што требаше да биде како панчлайн, воопшто немаше логика. Да. Што ми кажува, не знам, ми даде некои 2 кучиња си прават, ајде викам ќе пробам како да бидат 2 кучиња си прават моабет. И 2 кучиња си прават моабет за коската и како ти добиваш подобри коски. А тоа на македонски го бараше, така? На македонски. Пробај на англиски, тоа ќе добиеш поинаку, така. Па пробав и така, ама пак не беше добро. Вештачка интелигенција, многу се плашат, мислам дека тоа е супер нешто. Немаме причина да се плашиме. Ќе не апгрейдира? И па не апгрейдира на секој ниво. Ако ја користиш, мислам дека многу помага во образование. И в нова ниво, ние ако сме паметни како општество, би требало таму веќе делот на вештачка интелигенција да си земе, да би било едноставно генерације знаменито, ама не знам дали ги имаме капацитетите како општество. Замислете децата да не учат на памет. Да. Туку да им се дадат реалните алатки што ги имаат и да решат проблем. Па веќе го прават тоа. Знаете, го прават деца во тоа, ќерка ми помалата, тоа го прави на училиште. И не е за нив тоа некој big deal. Ама ние имавме еден професор кој што тоа многу професори се плашат од тоа и викаат не користете, научете го ова на памет, па одговорете го текстот. Ние имавме еден одличен професор што не вика дојдете на испит со книга, еве ви компјутер, еве ви интернет,
Еве ви го тестот решате ги проблемите и тоа беше за нас многу повеќе учење, затоа што ако ти претходно не си се спремил, не знаеш ни кај да бараш. Да. Ама решаваш проблеми и мислам дека во таа насока ако се движиме, зашто да не влезе вештачка интелигенција и во образование, што вака на некој ќе му звучи страшно, мене ми звучи баш интересно. Да, ние имаме таа шанса преку некои огромни технолошки промени што се случуваат, дел од образование да го тој јас од 30-40 години многу брзо да го премостим, ама треба да појдеш во Министерство за образование, за жал или некои други институции со чест на многу луѓе да сватиш дека тоа скоро нема да се случи. Па, знам, сум отишла, верувам дека ќе се менува со тек на време, ама не се сменил телефонот кој што го користиш, зошто користиш стар телефон, а не класичен смарт телефон? Мене ме прашува са. Тебе лично. Штеди време и фокус. Добре. Не скролаш, не трошиш време на Инстаграм, не ТикТок. трошиш, еве, како си троди, ова е стара Nokia, имам десетина. Ваква Nokia не сум видела, Да. не знам од кога. Ги имам десетина, дома ќе се расипи, па после си го мен. Штеди време. Ако сакаш апарат на тоа се додава онака Не сакам, дополнително. да не се лажим, имам и iPhone 9 меѓутоа, тоа го користам кога ќе ми треба, кога не сум во канцеларија, меѓутоа 80% во текот на времето во денот го користам овој телефон. Ми штеди време, кога прв пат видов колку ти троши, кога вообичаено трошиме на непотребно, најчесто за жал непотребно време на смарт телефони, тогаш тоа е страшно. Сватиш дека за 6 месеци мандарински ќе научиш, а не за нешто друго, така да се трудам колку се може, се трудам да едноставно да го користам на ниво на комуникација, меѓутоа не можеш да избегнеш од тоа, да сме искрени. Меѓутоа не користам по компјутер, не користам десктоп, не користам лаптоп, тогаш ми ги заменува сето тоа. Одавна не се сеќам кога сум искуцал текст на Како на телефон го куцаш? на iPad најчесто тогаш. Меѓутоа или не користиш текст или тоа што треба како текст го даваш како аудио порака. Така да. Идејата како да штедиш време и како да си направиш себе си поефикасен. Сватив со секојдневно користење на iPhone дека ниту штедиш време, ниту си поефикасен. Сестра ми имаше многу добра поента, гледавме филм, извини што ќе те прекинам, ама гледаме еден филм и сега човеков свири гитара, а женската, не знам, исто така нешто прави, некоја вештина за која што треба време. И викаме, како не бе, у Југославија сите свиреле гитара? И она ми вика, Јована, немале телефони, морале да имаат хоби. Да. Нешто друго да прават. Да, во право си. Така да и веројатно и сите или многу барем пробале да свират гитара и да прават нешто друго и треба можеби тоа време за себе да се потсетиме дека му го даваме на телефонот на моменти и да си го вратиме. А не знам, ти може си успеваш еве вака на овој начин. И зависност од технологија е многу битно, ако ме прашаш. Зависност од свирење гитара сигурно е подобро. Да. Не за комшиите, ама може за тебе. Колку би им порачал на луѓето или на младите да влегуваат во продукција како индустрија? Дали мислиш дека е нешто добро? Не зборувам за она инфлуенсерство кое што сите, нели, доста ги интересира да го работат. Не зборувам за само создавање на YouTube контент, туку генерално влегувањето во такви процеси како преспав, да дојде да работи, да види како се функционира во таа насока. Мислиш дека е добро, има придобивка за нови генерации? Колку ние 15 години го работиме ова, ти свира дека никој не е дошол да рече, окей, сакам да работам тука, сакам да напишам сценарио, сакам да режирам, дека никој не е дошол. Може би се плашат, ако ви пишат, би ги прифатила? Зошто не ги прифатиме? Ние бараме, едноставно бараме. Еден проблем што сега го имаме од кога не го работиме, преспав, Петко, беше дека Петко не беше одличен начин ние да создаваме нови професионалци, светло, камера и режија и сценарио. Сако не го работиме, преспав не е баш местото кај што тоа може да го работиме и го чувствуваме тој геп. Кој би требало да ви ги создава или вие ќе продолжите сами да ги создавате? Научивме дека, мислам искрено да ви кажам, научив дека не можам да се сведам себе си да чекам некој друг да ми даде шанса. Тоа е добра порака. Едноставно сватив дека ако сакам нешто да го направам, дека морам да го направам приказно, дека ако некој рече и зошто некој, ако каже дека зошто некој не го направи, тоа ти си што треба да го направиш. Да.
Мислам, нек прашува зашто нешто едноставно ти си тој. Предпоставам, ако некој го смислил тоа, а не го направил, тогаш имал причина зашто така, ако не, тогаш ти направил. Тоа е единствен Пробај, начин. најлошо што може да ти се случи да не ти успее. Па, ама на некој друг ќе му успее, Да. предпоставам, гледајќи го твојот неуспех. Сигурно некој друг ќе се праши, така, ќе се праша, така функционираат општеството, така напредокот оди. Добро, значи за крај да затвараме полека, ако некој сака да работи во Преспав, да ви пиша. Да, нека пиши, нека се јави. Мислам, пабликни се телефоните. А може и да звони. Може и да не, дојде, мислев да. мејл да пише. Ќе го ставиме мејлот за тие што не гледале, Да, до да, тука да. веројатно треба да се пријават и да пробаат. Колку е добро или лошо тоа што сите сакаат да станат инфлуенсери денеска? И што е инфлуенсер воопшто и дали е добра професија, лоша професија или и дали е лесна професија како што на многумина им изгледа? Па, сега тоа е модерно, меѓутоа, знаеш, инфлуенсер си која си постар брат. Како тоа? Па, Влиеш на помалиот? Па, ја спомна сестра ти, така, таа Да. инфлуенсер, очигледно, која денес во разговорот 3 пати ја спомна сестра ти, така. Она е помала, замисли. Ама пак инфлуенсер на те. Да. Инфлуенсер кога си родител, знаете. Она што го спомнав дека кога работиш програма за образовна за деца, тогаш си сериозен инфлуенсер, ти создаваш на нив, само тоа не изгледа дека јас треба да се земам со iPhone-от и да се сликам, дека така Може да пробаш, може ќе не ме бива со тоа, не од старт, нема никој да ме следи, биди сигурно така да. ќе видиме. Да. И меѓутоа има тука многу тоа, морам да ти кажам, наивни приказни тоа околу целото создавање на култ на успешни, богати, па тие, знаеш, некој таму во 5 сатот бил многу, не знам, Айлон Маск или било кој, тој се будел во 5 сатот секое утро, па се туширал пола сат, па имал медитација сат време, мислам, пола сат со ладна вода да се туширал, тој сигурно настината секој ден, ме разбирате. Цело тоа следење, цело тоа создавање на култ, на тие приказни, од една страна е добро, ти гледаш дека, ама ако успеш да го сведиш кај тебе, дека се поради се она што си успел е првен сериозна работа, инвестирање во себе, многу труд, понекогаш и среќа и услови така натаму, меѓутоа дека види 7 милиарди. Не можеш да копираш никој. Она што можам да кажам дека не можеш да го копираш ниту еден успех. Она што ме праша преѓе дека сме лидери, пак ти кажам да, ама никој не следи. Потребно е некој да биде следен за ти да станеш подобар. Во тој дел сакам да ви кажам, да. Мене ми е интересно тоа што го кажа со станувањето, нели има тоа 5 AM club, 6 AM club, и баш си пишувавме со една другарка каде ни се милионите, зашто нели кога ќе ти се роди дете, најчесто стануваш одреден период во 6 сабајле, така да не се успева само така, веројатно треба и многу повеќе, ама колку децата може да те измотивираат, еве во твојот случај, детето те мотивира, односно децата те мотивираат да го направиш петко на некој начин. Во мојот случај исто така најголема мотивација ми е детето да му оставиме некоја подобра држава или малку поотворено општество во кое што ќе може поубаво да живее, да не му е првата помисла ќе си идам некаде. Може ќе му биде, ама. Искрено. Да не се лажиме, себични сме. Тоа го правиме од себични причини, за себе, за детето. Разбирате? За собственото дете. Собственото дете. Ама тоа предпоставам некако го работиш тоа, дека после еден куп луѓе околу тебе ќе му направиш да има бенефит од тоа. Меѓутоа, знаете, тие приказни дека ние, вау, помфрит и world peace, како избор на лепотици, тоа е малку патетично, ме разбирате? Ама дали децата не прават така по човечни затоа што барем мислиме што ќе оставиме за нив? Да, ако си друго. одговорен. Да, мислам, тоа е мотивот. Меѓутоа, мотивите се различни секој ден. Мислам, на разно. Јас си кажав мотивот за новогодишната која ми беше. Да. Пример, тоа е различно од ова, дека зашто го правиме, ама Треба да си... секој ден имаш мотиви. А може и да не се измотивираш од нив. Може да не си... Еден од најголемите проблеми во животот е стварно кога ќе станеш од сабајле и ти се случува дека немаш мотив било што да направиш.
Тоа е во целата е приказна што ови млади деца слушат дека можеш да станеш во 5, да се тушираш со ладна вода, па да трчаш, па да правиш тоа, дека можеш да бидеш богат до 30 години, дека можеш да бидеш, не знам, да возиш Порше и дека да се дружиш во друштво на луѓе кои што имат многу пари и така натам. Тие не сваќаат дека во еден момент ќе му биде многу тешко да станат од кревет. Дека И дека кога ќе имаш 30 години не си богат, не треба да се издепримираш. Дека едноставно разни се приказните, знаеш, многу страшно дискутибилно што е тоа успех, страшно дискутибилно. Да, за еден можеби е Страшно успешно е уметничко дело, за друг е пари, за трета нешто сосема друго, да биде успешен родител, може Да го исто да прашат, биде. знаеш, генерално психолозите викат, значи пари, слава, суета, тие се ти работи. Од друга Тие страна три. има еден многу добар одговор на Сенека, вика, што сакаш ти? Сенека е римски филозоф, вика, сакам една вечер да спијам без сонување, знаете. Така да, во целата работа, мене најмногу ми пречи таа наивност, ова што се случува сега со тие мотивацијски говорници, сето тоа е ужасно за следење, сите инфлуенсери и така натаму, целото е прилично безсуштински дел е тоа. Прилично Има нека... и инфлуенсери кои што доста суштински работи прават, затоа што има луѓе кои што на тој начин си промовираат уметност, има луѓе кои што промовираат подобри вредности, добри дел од нив, знаеш како работат со сериозни, со тимови, имаат со кои што соработуваат, ама не е верувам така тоа. лесно како што некој мисли, ќе се сликам и тоа е тоа. Пак е, позади тоа седи сериозна работа, позади Да. тоа е многу верување во себе, позади тоа е упорност, позади тоа е постојано работење со самиот себе си и така натаму и така натаму. Што би рекле Ништо не е мотивацијските едноставно. говорници. Што би рекле мотивацијските говорници, да. Ама не треба тоа да се едноставно да се така да се наивно да се гледа. Колку е важно на крајот од денот да работиш и да станеш во 12 и да станеш во 6, затоа што имав тука едни луѓе кои што викаат, види, ние сме работеле и тоа и тоа и тоа во животот и пред се сме работници, значи што и да ми се даде, јас ќе се посветам и ќе го направам. Нормално потребна е визијата и знаењето, ама сигурно е потребно и малце да се загрее столчето, сигурно не е лесно да се снимаат 8 сезони од серија. Во ова што го работиме ние овој креативниот дел работиш нон-стоп, ти немаш одиш дома гледаш серија, или одиш дома гледаш филм, одиш дома гледаш телевизија, одиш дома читаш или било како нон-стоп ти работиш, комуницираш со луѓе. Едноставно кога е креативноста во прашањето е нон-стоп е тој балансот на инпут и аутпут. Колку ќе внесеш во тебе, колку ќе излезеш од тебе. Во еден момент ако не најдуваш да внесуваш, да читаш, да комуницираш, да патуваш, да не знам што ти е балансот, што тебе ти треба, да ти за да ти исполнува, ако не го правиш тоа, во еден момент само се ќе даеш од тебе, наредниот ден ќе ти биде тешко да се разбудиш, немаш мотив да имаш да станеш од собајле од крајот. И тоа е најлошиот момент кој ќе ти се случи во животот. И после викаш, окей, дечки, добро, креваме рачна една година. Ама многу Камерите. интересно некогаш и да излезеш од местото кај што си. Мене, например, многу ми помага во работата што многу шетаме низ Македонија, во секоја школа, значи по села, по градови се едно, и гледаме на друга слика од таа која што вообичаено си ја гледам јас тука околу мене. Вие во Радиус не шетате само Пред со точак сум излезли цела Македонија. Добре. Да. Фер. Ова е препорака за тие што Да. сакаат поздрав начин на живот. Сега правите и емисија во која што ги промовирате во Радиус практично убавините, ама и сличностите на луѓето кои што живеат во овој Радиус на некој начин. Вие патувате и низ Македонија, меѓутоа одите и од другата страна на границата, сте биле до сега, мислам дека во албански места, не знам колку и во други места, и колку сме ние всушност слични. Често се доживуваме дека од таа кога ќе заврши тука границата, други луѓе се, ама всушност сме многу слични, имаме слични желби, обичаи и така натаму. Од каде ти дојде идејата за Радиус баш? Имавме 10 души во фирмата, 9 гласа да правиме бекпек низ Европа. Не реков прв ретко си земам право како директор дека мора да го правиме, тогаш една од ретките пати кај што реков не, ова го правиме преспав, така да како идеја и после го развивме понатаму.
Другите мислеа дека е добро бекпекинг да се прави? Да, меѓутоа... Па еве сега го правите бекпекингот. Бекпекинг, ама го правиме на друг начин, така да таму беа некои, ако речеме, ако целото беше 10, првите пари што добивме беа 1, така да беше како иницијација добро. Поќе на иницијација мотив да почнеш да го работиш нешто. Радио сме беше многу голем предизвик. Првен е документарна програма, нешто е друго што не сум работил. Второ е истовремено колку што е документарна, толку е реалите, така. Да. Второ е третата работа со Дежински е многу интересна. Да се снимаваме откривање на културно наследство. Тоа е генералната тема на што го работиме. И второто, кога пробаш да го најдеш, да го истражуваш културното наследство, тогаш сваќаш дека границите многу малку влијат на тоа, дека едноставно се е тука поврзано, дека, например, Вија Игнација, сега работиме епизода за Вија Игнација. Вија Игнација е патот што го поврзува Истанбул до Рим. Да, околу 170 километри не медејќи, можеби и повеќе оден из Македонија. И 10 века, тоа е главниот пат кој што ги спојува исток и запад. Тоа е 10 века патот кој што ги спојува, единствен пат кој што ги спојува христијанството со исламот. И тоа поминува баш низ Македонија. Јас прв пат се соочив во куќата кај што живеам во Трново, практично Вија Игнација ми врви пред куќата. Ми беше чудно од каде тие камења, сигурно изминативе 50 години никој не ги донесол тие камења и почнав да истражувам за него и преку Вија Игнација пробаш да сватиш. Сега ќе правите документарец за тоа или? Една епизода од рад, чисто да ви објаснам да пробаш преку Вија Игнатија како пат да пробаш да се видиш себе си, она што мене беше интересно, кај исчезна ако 10 века Вија Игнација било тоа. Значи 10 века били интернет и телевизија и аеродром и се бил 10 века тамо. Меѓутоа единствен пат меѓу две водечки религии. Кај исчезнало наследството што било тамо? Значи пред мојата куќа тамо врвеле илјадници луѓе тамо. Каде та култура што била исчезнала? И можеби видливо не постои. Меѓутоа влијанието на културата е страшна и ние само треба да најдеме начин како да го најдеме тоа и да видиме како сето тоа влијае на нас, влијае во моментов на нас или влијае во генерациите што поминале, меѓутоа генерациите што идат. Многу интересен радиус, многу тежок за работа. Верувам дека е многу тежок за работа, меѓутоа предизвик страшен. Колкава екипа оди на пат за епизодите? Мено 15 луѓе се од прилика. Само да ги организирате сите тие луѓе да тргнат, не е лесно, а камали да произведат нешто, ама многу добро изгледа. Има многу интересни приказни таму, така да... И не само што добро изгледа, туку и многу се учи од самите епизоди, ама нака си уживаш, ке ти се поднасмееш малце и ке поднаучиш. Се учи од се она што го работиме, од идејата да се поднасмеш малку и тоа да биде забавно и тоа е трейдмаркот на што го работиме генерално. Супер, продолжете со добрата работа, ние ќе ве гледаме и ќе ве следиме, па се гледаме повторно за следниот проект, после HBO.